Граѓаните на Тетово повторно се соочуваат со прекини во водоснабдувањето. Некои велат дека вода во одредени денови немаат во текот на целиот ден. Зачудени се како е можно да нема вода и покрај новиот водовод и нивото на издржност на изворите, кога во овој период од годината е на задоволително ниво. Никако. Вода нема, не знаемо зошто причините. Од кај сте ви? Од Тетово. Каде живеете? У Стамбена. Немате вода? Нема, нема. Цел ден нема? Скоро цел ден нема. Како се снаоѓате со водата? Па се снаоѓаме, полнимо шишиња, кога и како ќе дојде, ноќум. Тоа е. Да има притисок 40 бала и како иде тоа на притисокот, го нема тоа. Едино сите со хидрофори се такви работи. Што ќе правим? Помоќу хидрофори, инако не би имало доволно вода. Значи не е вред. Па би сакале да има што хидрофор, правиме хидрофорот, го менјаваме на периоди која ќе се расипе и свет не кошта тоа многу повеќе. Например, кога би имало нормално вода, се би било вред тогаш, не би трошкоите би биле помали. Од јавното комунално предпријатие Тетово велат дека издашноста на изворите ги задоволуваат потребите на граѓаните. Изнесуваат околу 370 литри вода во секунда. Проблемот според директорот на предпријатието Желјал Цека лежи во постојаните дефекти кои се случуваат во градската водоводна мрежа, која е стара и дотраена. Нормално сега имаме почет дефекти поради излив на кубикажите на вода. Сега за момент значи има 370 литра на секунд, што значи е доволно за градот и нормално сега во мај ќе имаме почет дефекти поради значи сигурно литражите ќе стигаат до над 500 литра на секунд и нормално значи поради старите цевки што го имаме ние во град, значи ќе имаме почет дефекти. Градската водоводна мрежа е стара повеќе од половина век, но до сега од Општина Тетово немаат никакви најави, планови и проекти за нејзина реконструкција.